Добро утро, мои пријатели. Во раното утро, во сабота на 19 октомври, ви се јавувам директно од Светиот манастир Фанеромени, кој е историски манастир и се наоѓа на островот Левкада. Тој е најстар и најголем манастир, машки манастир, е посветен Успение на Пресвета Богородица, која е заштитничка и покровителка на островот. Голема благодарност до Пресвета Богородица Фанеромени, која што не удостои да земеме учество во божествената литургија, која што само беше започнала кога ние пристигнавме во манастирот. Имавме голема чест и благослов да се поклониме на многу свети мошти, како што беа моштите на Свети Пантелемон, на Свети Лазар Четвородневниот, Света Анастасија Римјанка, Света Текла, Свети Никифор и многу други свети мошти, бидејќи резницата од свети мошти беше пребогата. Господ милостив, не не лиши од благодатта на божествената литургија, а Мајкичка Богородица ги прими сите наши молитви, за да на крај не удостои да се причестиме со светите тајни, придодавајќи на нашата душа и тело спасение, исцеление и просветление. Благодарност и до браќата на љубовта која ја искажаа, на трудот и на прекрасниот прием. Слава ти, Господи! Овој манастир заслужува една кратка сторија да принесам до вашите уши, бидејќи потекнува уште од времето на Свети апостол Павле, кога движел на овие простори заедно со своите тројца сотрудници Акила, Сосиона и Иродион, го проповедале словото на овие простори и во тој период е изградена првата црква посветена на Пресвета Богородица. Во годините што следеле, островот ќе биде напаѓан од многу освојувачи, манастирот ќе добие последователни удари и катастрофи, но овој изглед ден денес заслужува благодарност до сите кои дале придонес да блеска во ваков раскош и убавина. Светиот манастир Фанеромени е историски манастир и заслужува секој да најде време и начин да дојде во Левкада, да го посети, да се поклони на светите мошти, да прими благодатта од овој простор. Слава ти, фала ти, Господи и Пресвета Богородице. Голема благодарност и до 50 и повеќе поклоници кои заедно со тимот на Лео Травел беа дел од оваа убавина.